Денеска во Мултикултурниот центар во Кочани, претставници од Регионалната канцеларија за младинска соработка и Локалната канцеларија во Скопје, поддржана од мисијата на ОПСЕ, заедно со претставници од Агенцијата за млади и спорт, организираа инфосесија преку која се направи локално информирање за работата и тековните проекти на Регионалната канцеларија за младинска соработка. Во инфосесијата беа вклучени младите од општина Кочани, бидејќи тие се движечка сила на едно општество и потребно им е да се обезбеди простор за искажување, а со тоа да бидат активни на локално ниво. Општина Кочани во наредниот период значително ќе се насочи кон интересите на младите и ќе се залага за нивните замисли и идеи. Ќе создаде услови и ќе го стимулира младинскиот активизам преку работата на Младинскиот совет, со цел младите во општина Кочани да си го најдат своето место.